Веќе неколку години, нашата мисија се стреми да им овозможиме на луѓето да ги надминат разликите и да ги зближиме без оглед на границите помеѓу нив. Сега, конечно можеме да ви го откриеме плодот на тој потфат. Горди сме што можеме да ве поканиме на една од најголемите конференции во нашиот регион, исто и една од најважните. На 10 јули 2019 година ќе се одржи настанот Градење заедничка иднина. Целта на овој настан е да се покрене дискусија и да се разгледаат можностите за развој на туризмот во прекограничната област на Република Северна Македонија и Република Албанија. На настанот ќе се промовираат и резултатите од деветте проекти кои се дел од ИПА програмата за прекогранична соработка помеѓу овие две земји, поддржани со вкупна вредност од 3 милиони евра. Овие девет проекти ќе бидат представени на градскиот плоштад во Охрид во форма на саем. Еден од овие проекти е отварањето на спасувачкиот центар на Црвениот крст, токму овде во Охрид, кој е првиот од овој вид во регионот. Овој подвиг е финансиран од Европската Унија. Самите проекти ги имплементираат повеќе од 30 организации од двете страни на границата. Програмата меѓу Северна Македонија и Албанија има три приоритети. Првиот приоритет е да имаме повисоки економски и социјални стандарди за луѓе во и Северна Македонија и Албанија. Вториот приоритет е да имаме повисоки стандарди во работи како здравство, како заштита на околина, образовање и сигурност на луѓе од двете земји. И последниот приоритет е да имаме подобри соседни односи и мобилност меѓу луѓе од двете земји. Повелете на 10 јули во Охрид и сите заедно да придонесеме за создавање на една заедничка иднина.